до заклучок дека недоволно има за тоа информации и познавање и дека недоволно се користат ревизорските извештаи во борбата против корупцијата од сите аспекти и во поставување на механизмите за превенција, дефинирање на политиките кои што ќе ја подобрат превенцијата и би рекла уште помалку се користат во сферата на борбата против корупцијата, истрагите и обезбедување на материјални докази кои што би допринеле до докажување и ефективно санкционирање на коруптивни однесувања, зашто може многу добро да се најдат информации во ревизорските извештаи. Мојот впечаток дека ние постојано од кога почнавме да работиме со комисијата е дека многу малку за ова имаше знаење, за многу малку имаше подготвеност и многу малку се користеше овој многу важен извор на информации за ова областа борбата против корупцијата. И тоа трае со години и трае до денеска, иако гледаме дека малку е подигната свеста, дека се доставуваат извештаи до надлежните органи, но сепак тие колку се користат, гледаме и сами од секојдневното искуство. Првин, дефиницијата за корупцијата. Корупцијата по закон е врзана за функција, за јавно властување, за службена должност и искористување на таа службена должност или положба за остварување на корист, директно или преку посредник, за себе или за друг. Значи, може да биде извршена на најразлични начини преку злоупотребата на функција и јавно властување. И ова се дефинициите од Законот за спречување на корупцијата, најновиот закон, кој што го имаме денеска во потреба. И понатаму дефиницијата за судирот на интереси, кој што исто така е од Законот за спречување на корупцијата и судирот на интереси, својство во која службено лице има приватен интерес што влијае или може да влијае врз непристрасно вршење на негови јавни овластувања или службени должности. И овие двата аспекти се битни кога зборуваме за, се разбира по дефиниција за корупцијата, но исто така се битни кога зборуваме за користењето на извештаите кои што произлегуваат од Државниот завод за ревизија во користење нивно за анализа и понатаму за остварување на квалитетни истраги со кои што ќе се докаже постоење или на злоупотреба на функцијата или постоење на состојба на судир на интереси, каде што тој приватен интерес е сокриен, а не може да се види директно, туку треба да се обезбеди информација за тоа со подлабока анализа на повеќе други видови на документи, а и едните и другите можат да се доловат преку анализите кои што ги прават веќе или ги има во ревизорските извештаи или можат дополнително да се спроведат на основа на тие извештаи. Во однос на тоа начини на откривање на корупцијата. Кога зборуваме за начини на откривање на корупцијата, знаеме дека тоа се пријави од граѓани или истраги од страна на надлежните институции, што би рекле во антикорупцијска отварање на постапки по собствена иницијатива. Типот на граѓаните поднесуваат пријави не само до комисијата, поднесуваат пријави и до други институции, поднесуваат пријави и до јавното обвинителство. Сега, на основа на Законот за заштита на укажувачи, има поширока законска можност за поднесување на пријави од граѓаните, меѓутоа таа законска можност недоволно се користи или не е обезбедено да се користи, затоа што не се обезбедено од укажувач или не е утврдена постапката за постапување по тие информации. Така да, иако ова е дадено право, форма на кривично дело, ако секој е должен
да пријави кривично дело за кое дознал во своето службено работење. Ако работам нешто во својата службена работа и откријам нешто, морам да го пријавам. Но и тоа не се прави доволно. Значи, тука имаме ние недостаток од овие состојби за пријавување и понатаму и како резултат на тоа, но и како резултат на недоволна подготвеност, капацитети, имаме многу мал обем на истраги, квалитетни во сферата на борбата против корупцијата. И тие истраги сега понатаму можат да бидат реактивни и проактивни. Реактивно спаѓа во делот кај што се постапува после настанот. Значи, настанот се случил и ние постапуваме после тоа, за да откриеме наназад што било во просторот во времето, како се случувале действијата. И тие се така наречени реактивни истраги. И ако сакаме да ги лоцираме извештаите од Државниот завод за ревизија, тие пак по дефиниција спаѓаат во оваа група на реактивни истраги, затоа што ревизорскиот извештај се прави после завршување на фискалната година, па отпосле се изготвува и отпосле го читаме и отпосле можеме да патиме да анализираме некој настан, за да видиме дали тука ќе дојдеме до евентуално незаконито, коруптивно однесување. Некогаш можат да придонесат во проактивните истраги ако веќе се согледа моделот, патернот, начинот на однесување кој што се лоцира во изготвуваните ревизорски извештаи, и тогаш гледаме дека нешто ни се повторува како модел, како матрица и може да се делува во дизајнирањето на политиките за спречување на таквото однесување и да се започне некогаш и проактивно да се работи, да не се чека да се дојде до првиот извештај. Понатаму имаме и други начини на откривање, проверка и објавување на имотните состојби, нешто што е надлежност на Државната комисија, изјавите за интереси, понатаму ревизијата и инспекциите исто така спаѓаат во другите начини на откривање на корупцијата. Во делот на откривање на корупцијата многу се важни финансиските контролни органи во кои што спаѓа и Државната ревизија. Тие се грижат за почитување на законите и за трошењето на јавните пари. Постои и механизам, односно постои внатрешна ревизија која се остварува од служби за внатрешна ревизија кои се формираат во самите институции во рамки на органите за менаџирање и управување со институциите. Понатаму други финансиски контролни органи, како што се Управата за јавни приходи, Царинската управа, Финансиската полиција, финансиско разузнавање, пазарна инспекција, Биро за јавни набавки, сите тие на некој начин имаат улога за финансиска контрола. И сите тие се битни за анализа на одреден коруптивен настан. Ако зборуваме за криминалистичка истрага или анализа, па и административна, како што прави антикорупцијската комисија, неопходно е да ги имаме во предвид сите овие аспекти и затоа интенцијата беше да се подигне малце знаењето и свеста за тоа каде се можеме да бараме и како можеме да ги поврзуваме сите овие информации кои што ќе придонесат за формирање на една целосна слика за одреден кривично правен настан. Исто така битни се и независните ревизии за работењето во приватниот сектор и на други органи, вклучително и невладиниот сектор. И ние, Transparency International, мора секоја година да објави годишен ревизорски извештај на веб страната на и нашата и да го доставиме во Берлин. Значи, постојат и таков тип на ревизии кои што укажуваат на состојбите на трошењата и работењето во приватниот сектор. Постои ревизија посебна и за трошењата на европските пари. Тука Билјана е доминус литис, тука не навлегувам во таа, работењето на приватниот сектор, банките и така натаму. Значи, сите овие извештаи или работата на сите овие органи може да ни дадат информации за тоа, за состојбите во трошењето на средствата.
Значи, со работата на овие контролни механизми може да се спречува корупцијата и злоупотребата на функција со следење на доследната примена на законите, и тоа е нешто што најчесто го гледаме во овие извештаи. Дека тука постои непочитување на одредена процедура, закон, се постапило поинаку, и најчесто на тие состојби се укажува во овие извештаи и се констатираат наоди. И зајакнувањето на соработката помеѓу сите овие органи придонесува во ефектуирање на наодите на финансиските контролни органи преку следење на меѓусебното влијание на јавниот и приватниот сектор, со цел за создавање на поефикасен систем за контрола, кој ќе придонесе за поспешна борба против корупцијата, зајакнување на транспарентноста во работата на државните органи и органите на единиците на локалната самоуправа. Значи, преку овие извештаи може да се следи корелацијата, влијанието, создавањето на врски, мрежи, може да се доловат многу информации кои што може понатаму да се разработуваат и да се дојде до уште поддетални информации. Сега, во однос на тоа како се користат овие извештаи, јас го најдов на веб страната на ДЗР извештајот на Државен завод за ревизија за 2019 година, од кој се гледа дека до јавното обвинителство се доставени 3 конечни ревизорски извештаи за 2 ревидирани субјекти, од кои еден по собствена оценка и 2 се доставени по барање на јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. И еден доставен по предходно барање на Државната комисија за спречување на корупцијата. Јас не знам колку од, веројатно толку се извештаи во кои се најдени наоди во текот на 2019 година, затоа што постои законска обврска, нели сега тие да бидат доставувани. До Државната комисија доставен еден конечен извештај по основа на барање на Државната комисија. И сега е добро што гледаме дека се воспоставил и тој канал за повратно информирање. Но пак е на барање на ДЗР, јавното обвинителство доставило информација за спроведување на мерки во негова надлежност во врска со доставени конечни извештаи, согласно годишните програми за 16, 17 и 18 година, и од вкупно 44 извештаи кои биле доставени во наведените, согласно наведените годишни програми, 10 се предадени на обвинителството за гонење на организиран криминал, а еден е предаден на специјалното јавно обвинителство. Ефективноста е за конечни 4 ревизорски извештаи покренати обвинителен акт, а 20 се во предистражна постапка во јавните обвинителства. Ова е на некој начин позитивна информација, затоа што покажува веќе дека почнуваат да се користат ревизорските извештаи за отпочнување на предистражни постапки во јавните обвинителства. За 20 веќе имаме таква ситуација во последните 4 години, што укажува на значително зголемување во споредба со она што било во претходниот период. За 4 е веќе покренат обвинителен акт. Побарани се во врска со 3 извештаи информации или проверка од Управата за финансиската полиција. За еден веќе постои судска пресуда, не знам за кој станува збор. Јас знам еден порано и уште еден од порано, кој што сме ги работеле во комисијата, кој што заврше исто така со судски пресуди, но за нив ќе зборуваме на следната обука, каде што повеќе ќе зборуваме за примери. И за 5 е доставено информирање дека нема основа за јавно обвинителско постапување. И овие информации според мене се добри, позитивни и треба понатаму да се продолжи со подобрување на користењето на овие извештаи во работата на органите за борба против корупцијата.
Затоа што прво треба да разбереме што се ревизорските извештаи за тие институции. Тие се индици или основи за сомневање. Од ревизорскиот извештај нема веднаш докази кои што може извештајот да оди директно во суд. Значи, кога ќе се добие еден, тој може да биде доказ што таму констатирано е нешто, па од тоа произлегла целата ситуација. Но неопходно е на на ревизорските извештаи тоа е што најмногу недостасува. Откако ќе се согледа дека тука постои нешто, некаква индиција, некаква основа за сомневање, која што се уште не е основа на сомневање. Постои разлика меѓу индиција и основано сомневање на основа на која се покренува обвинителен акт. Ако е нешто се уште во фаза на индиција, за тоа е неопходно на тамошно постапување се користење на многу различни методи. Прво е потребна добра аналитика, познавање на финансиското работење, познавање на работењето на таа институција за која станува збор, познавање на работењето на институцијата или некој друг во врска со кој се случил тој настан за кој постои тоа сомневање. Значи, потребно е добро, првин, аналитички да се проучи тоа што е напишано во тој извештај. Таа една реченица, јас секогаш ја цитирам таа реченица. Ние, ќе бев задолжена за тој ревизорски извештај за Министерство за одбрана, за тогаш, основано беше, тогаш беше во извештајот на ревизорот, имаше и многу околу објектите во Велес и така натаму, но имаше една реченица за случајот со Исни Фарис Джемели, кај што викаше на ревизорот не му е јасно зошто на основа на првостепена судска пресуда се исплатени 700.000 евра за одштета. И таа реченица беше иницијатор зошто ние тогаш во комисијата решивме ајде да прашаме зошто Министерството за одбрана исплатило толкава одштета без да се жали на првостепената судска пресуда. И од тука тргна целата работа, откако добивме малку нелогични реакции од тогашните високи функционери кои што работеа во тоа министерство, од правобранителот, од јавниот правобранител, кој што не поднел жалба, затоа што така одлучил, па стигнавме до тоа дека воопшто немало прелети тогаш на хеликоптери на тој ден. Значи, потребно е малку подобро да се читаат тие извештаи аналитички, да се размисли што значи таа конкретна реченица. Ако многу меко напишал таму ревизорот дека не му е јасно зошто исплатено на првостепена судска пресуда, можеме да кажеме добро де, сепак има судска пресуда, таа е правосилна и ќе си тераме работа, ништо нема да не интересира понатаму. Ама ако сакаме малку да бидеме аналитични и радознали, ќе кажеме, чекај, а навистина зошто тоа било така? И кога знаеме дека толкава одштета, државата ретко се согласува да исплати без да аргументира во нејзина полза и затоа ова е само еден пример, имаме многу други повторно од работењето на комисијата, на кои што укажуваме постојано дека е потребно подобро да се читаат тие извештаи. Не само бегло, аналитички и од повеќе лица, и од повеќе луѓе, за да може да се види, поготово таму каде што има изразено нејаснотија или укажување на непочитување на некаков закон. И затоа велам, може да се користат различни методи, се разбира органите за истрага можат понатаму да користат и други методи, специјални истражни мерки, други методи, ретреси, увиди и така натаму. Ние во тој случај правевме увид во досието во судот.
И во одредени случаи овие извештаи може да бидат доказ, затоа што ќе се даде во судот како доказ дека еве тоа било констатирано и во ревизорски извештај, до што дошле сите други на основа на сите документи кои што се дадени во прилог. Ние често слушаме од ревизорите дека тие не располагаат со сите документи, не можат да ги дадат и не се тие документи што му помагаат на обвинителството на крајот на криштата за докажување во судска постапка, оние кои што ги има на располагање Државниот завод за ревизија. Во областа на коруптивни кривични дела кои што може да се доловат со увид во ревизорските извештаи, сите од глава 30 кривичните дела против службената должност, тие припаѓаат и во така наречени коруптивни, посебно 353, кај што се зборува за службено лице кое што искористува својата службена положба. Понатаму за несовесно работење, сега во првото е потребна намера, да се докаже намерата. Со намера или со пречекување или со неизвршување ќе прибави или ќе нанесе штета. Имаме несовесно работење во службата 353В, каде што се казнува и небрежното постапување. Дури и службеното лице во службено или одговорно во јавно предпријатие со повреда на законски прописи за судир на интереси или за совесно постапување при вршење на дискрециони, значи тука се наредени многу елементи, со пропуштање на должен надзор или на друг начин, очигледно несовесно постапува. Казната овде е до 3 години, меѓутоа се казнува и за небрежност. Ова е многу податно, би рекла, кривично дело, по кое може да се постапува на основа на извештаите од сите овие контролни финансиски институции, кои што ги кажа, затоа што вика не мора да станува збор за намерно, туку и од небрежност си бил должен да го направиш, а не си го направил, иако ти спаѓа во рамки на твоите службени овластувања. Понатаму кривичните дела проневера, па измама во службата. Сега многу често зборувавме за кривичните дела во сферата на финансирањето на изборните кампањи, за кои што исто така има надлежност Државниот завод за ревизија да прави ревизорски извештаи и за тоа може да се добие информација за незаконито трошење или користење на средства. Исто така може да се лоцираат и кривични дела коруптивни и во приватниот сектор. Имавме еден пример, ние некогаш во работењето на Државната комисија, кога беше објавен еден ревизорски извештај за многу голема компанија која веќе не постои, тоа е за Скопскиот саем. Тогаш беше уште фазата кога се продаваше саемот, оние работи беше објавен во дневен вестник на 2 страници. Таа компанија го направила компанија ревизорска, на која што менаџер е братот на директорот на компанијата која што се ревитира, па малце дебатиравме на тема судир на интереси во Ернст и Јанг, кои што ја направиле истрагата, дали имаат внатрешна регулатива дека тоа не сме така да биде, и дојдовме до сознание дека има внатрешна регулатива, дека тоа не сме така да биде. Дека не може, ако си поврзано лице, да не си пријавил и да вршиш ревизија. Значи, за нас, во моето лично искуство, ревизорските извештаи во повеќе ситуации биле индиција, основа за да се направи нешто чекор понатаму во борбата против корупцијата и судирот на интереси, и секогаш така настојувам да поттикнам да се гледа на овие извештаи. Во надлежностите на Државната комисија за спречување на корупцијата поврзани со ревизорските извештаи се наведени во Законот за спречување на корупцијата и во членот 17 покренува иницијативи пред надлежни органи врз основа на извештаи на Државниот завод за ревизија и потоа пак ќе зборуваме, се надевам и сега и во иднина како да ги подигнеме капацитетите на антикорупцијската комисија да може добро да ги проучи ревизорските извештаи за да може
да произлегуваат од тука повеќе иницијативи, оти се многу податни, веќе има за тоа документи, информации. Убавината кај сите овие извештаи е дека тие се засновани на документи. Документите се тука, не зависат од исказ и не можат да се променат. Понатаму тие можат да барат и податоци од банки и други институции по основа на пристап до информации, вклучително и од Државниот завод за ревизија. И јас тука ќе застанам. Од тука натаму и препуштам на Билјана во однос на работењето. Ова случајно така мене ми излезе презентацијата, но мислам дека добро ќе се вклопиме. Ви благодарам за вниманието и тука сум, ако треба прашања. Сега, Марија, како да ја тргнам, јас оваа презентација од Довте. Топ шер, готово. Еве, се надевам дека беше кратко, јасно, информативно. Ќе кажете на крај, ќе чуеме, ќе се видиме. Да, супер беше. Јас ти благодарам што заврши со членот 17, кај што јас треба да почнам. Ете, гледаш како тоа ние стално не се договараме, а добро соработуваме. Да, еве праксата го покажува тоа. Значи, една од надлежностите на Државната комисија за спречување на корупција е точно тоа користење на ревизорските извештаи. И пак се надоврзам на моментот што го кажа Слагена дека треба ДКСК да ги зајакне своите капацитети во однос на следење на ревизорските извештаи. Добро е што се подобри праксата и што ревизорските извештаи навремено ни се доставуваат, особено нели што значи конечен ревизорски извештај. Меѓутоа, поради тоа што не сме соодветно екипирани, немаме лице кое што се бави само со следење на ревизорските наводи, тука малце сме ги читаме повеќе, да речам, ги користиме сите, меѓутоа по онака да речам, радознали сме Катица и ја, пошто како и да е се уште не влече ревизијата и што би рекла Росица 40 дена духот тука ти се врти. Мала шала. Инаку, во повеќе наврати сме ги користеле, гледам дека и Нури е тука, он прилично користеше ревизорски извештај во делот на локалната самоуправа, користевме ревизорски извештај во делот на акционерското друштво за македонска навигација. Сега добивме ревизорски извештај во делот на културата. Имаме намера понатаму да соработуваме во делот на животната средина, но како и да е, многу е важно, особено важен е оној дел кај ревизиите на успешност кои што имаат за цел да ја ревидираат и да ја оценат успешноста на владините програми, и тие ќе ни бидат многу добра основа понатаму за следење на работата на одговорните лица. Зошто ревизорскиот извештај е многу значаен во борбата против корупцијата, бидејќи сега морам малце да се вратам на моето ревизорско искуство од претходно. Ревизорскиот извештај е последен. Тој е последна завршна фаза во постапката за ревизијата и тој ги содржи всушност наодите кои што произлегле од извршената ревизија, кои што согласно ревизорските стандарди треба да бидат лесно разбирливи, треба да бидат недвосмислени и што е многу важно, да бидат базирани само на информации кои што се подкрепени со комплетни и релевантни докази. Тоа што и Слагена го спомна дека документите се тука. И токму овој момент е многу важен понатаму за употребата на ревизорските извештаи како сигурни извори на информации кои што се базирани на ревизорските докази. А ревизорскиот доказ како веродостојна и разумна информација за субјектот кој што е предмет на ревизија е, од друга страна пак, неопходен за донесување на ревизорските заклучоци, односно за градење на ревизорското мислење. Што содржи ревизорскиот извештај, ќе оставам повеќе простор понатаму колегите од ДЗР да елаборираат, но она што сакам да го истакнам е дека ревизорските наоди секогаш се подкрепени со критериуми. И речиси секогаш содржат јасно препознатливи препораки. Корисноста, односно употребливоста на ревизорските извештаи се обезбедува преку имплементирање токму на дадените препораки, а со тоа всушност треба да се влијае како на подобрување на квалитетот на работењето на ревидираниот субјект,
така и на отварање на теми кои што се значени за општеството, вклучително и за инволвираните страни, и поттикнување за преземање на актуелни мерки за актуелни состојби во јавноста, кои што може нормално да доведат и до промена на законската регулатива, а всушност на токму на овој момент би требало и Државната комисија да се надоврзе со својата надлежност за антикорупцијска проверка на легислативата. Меѓутоа, она што е многу важно е навремената употреба на извештајот и навременото информирање. Мислам дека во последно време ДЗР направи еден чекор напред, што мислам дека треба да биде проследен со уште неколку чекори и навремено да ја информира јавноста за своите промени чекори, односно за своите наоди до кои што дошла во текот на ревизијата. На тој начин и актуелноста се зголемува, а и би се информирале и надлежните органи и собранието, и би поттикнало јавни дебати, расправи за одредени теми. Многу е блиска работата на ДЗР и на ДКСК во однос на откривањето на наодите. Да не речам, иста е методологијата, исто е работењето, исто е подобрувањето и иста е конечно и целта. Целта е подобрување на системот, зајакнување на контролните механизми, подобрување на законските решенија, намалување на оној дел што значи законска корупција. Во таа насока мислам дека сите органи понатаму треба слободно да ги користат ревизорските извештаи, затоа што голема мака се вложува додека се изработи еден ревизорски извештај по сите стандарди кои што се предвидени со меѓународните ревизорски стандарди всушност, така што мислам дека добро тргнавме, чекориме напред и дека треба набрзо да се очекуваат и повеќе резултати во оваа насока. Ја би оставила повеќе простор на колегите од ДЗР да информираат за содржината на ревизорските извештаи, бидејќи сметам дека тоа повеќе би им помогнало на корисниците понатаму да ги користат ревизорските извештаи, односно да ги користат наодите кои што се содржани во истите. Сега, ако има прашања, коментари, да размениме некои искуства, размислувања, ние сме тука. Јас и Билјана за тоа до крајот на овој дел од обуката. Потоа по агендата до 10:45 да сме ја и ти, па заради тоа ја малку и да, така е предвидено. Да остане повеќе простор. А мислам дека темата е да си кажат они како може повеќе да се употребуваат. Добро, тогаш да продолжиме веднаш со вториот дел. Марија, ќе ни дозволиш? Да, може да продолжиме. Господјата Русица Шалевик-Христовска од ДЗР. Ајде, баш сакам да почнеме. Ајде, Русица, повели. Мене ме предупредија колегите да бидам кратка, зашто имам 30 на минути, а знаете како ќе се расприкажам, тоа може да потрае и повеќе од 30 минути. Така да јас еве ќе ја вклучам презентацијата, да можете и вие да ја следите. Дали ја гледате? Да, супер. Да. Добро. Сакам да се заблагодарам прво на оваа покана представникот ДЗР да учествува на една ваква онлайн обука. И да ви кажам искрено дека ми е чест што токму ете јас сум таа која што ќе го презентира, која што ќе биде презентер за структура на ревизорските извештаи. И секако е предизвик за еден ревизор да учествува на една ваква обука, поготово како обучувач. Морам да кажам дека имам една позитивна трема, која што се надам дека ќе помине. Вие убаво почнавте. Јас исто би сакала да се представам дека вработена сум во Државниот завод за ревизија од 2001 година. Во моментот сум по овластување помошник на главниот државен ревизор на секторот за јавни предпријатија и акционерски друштва основани од централната власт. И па ќе кажам, жал ми е што не е во живо. И секогаш вака кога присуствувам на некои обуки, интересно ми е
така да ја почнеме обуката некако непосредно и да ги прашам, да речам, слушателите, која им е таа прва асоциација кога ќе слушнат ревизорски извештај, но бидејќи малку сменили хендикепирани со време, јас таа си ја направив за себе и да ви кажам дека навистина ми беше интересно и ќе ви ги прочитам, значи, некои од коментарите. Дел од тие беа од ревизорите, меѓутоа дел беа од обични луѓе кои што не следат ите преку медиумите, дел беа од семејството. Значи, еве ќе ги спомнам само како некои поинтересни. Проверка, влијание, утврдени состојби, конечен извештај, увид во трошење на средствата на граѓаните, нерегуларности, стандарди. Колешката која што ја прашав кој во моментот потпишуваш извештај вика подпис. Најинтересен ми беше одговорот на ќерка ми која има само 8 години и го нарече пластичен отпад, бидејќи тоа е еден од последните ревизорски извештаи на кои што работев. Само малку, добро. Целта на оваа обука е пред се да ја представиме ревизорската работа и основниот производ кој произлегува од неа, да укажеме на значењето и важноста на содржината во ревизорскиот извештај, да ја согледаме структурата на ревизорскиот извештај во ревизијата на регуларност и успешност, да ги видиме нивните сличности и разлики, а воедно и да го направиме ревизорскиот извештај поблизок до читателот, до пошироката јавност, но и до оние сите надлежни органи кои што по нашиот извештај понатаму треба да постапуваат. Да ги видиме ревизорските мислења во ревизиите на регуларност, какви може да бидат и како се изведува заклучок во една ревизија на успешност. И секако употребната вредност на ревизорските извештаи, која и досега беше елаборирана од страна на господја Сладјана и господја Бијана. Најпрво јас би започнала чисто информативно за оние кои што не ја познаваат ревизијата, кои што можеби прв пат се сретнуваат. Државниот завод за ревизија врши 3 видови ревизија: финансиска ревизија, ревизија на усогласеност и ревизија на успешност. Кога ќе ги скомбинирате финансиска ревизија и ревизија на усогласеност, добивате ревизија на регуларност. Некогаш ова прави забуна кај луѓето кои што, да речеме, не се запознати многу со нашата работа, па верате што е сега ова ревизија на регуларност. Зошто точно, нели велите 3, а всушност има 4. Најчесто работата на државните ревизори се сведува на ревизија на регуларност, која што е комбинација од финансиска ревизија и ревизија на усогласеност. Другото нели е ревизија на успешност и ревизија на усогласеност посебно. Во ревизијата на регуларност се утврдуваат, односно се обидуваме да дадеме одговор на овие прашања кои што ги гледате на слайдот. Дали расходите и приходите во финансиските извештаи се прикажани вистинито и објективно, во согласност со законската регулатива, тоа е едниот аспект, и дали активностите, финансиските трансакции, информации вклучени во финансиските извештаи се во согласност со законската регулатива, упатства и воспоставена пракса. Дали во делот на ревизијата на успешност повеќе се насочуваме кон 3 Е, така ги нарекуваме ние ревизорите, односно дали владините институции, системи, процеси, програми, активности, организации функционираат согласно принципот на економичност, ефикасност и ефективност. Додека во ревизијата на усогласеност, тоа е едно делче од ревизијата на регуларност и таму прашањето би било дали субјектот кој е предмет на ревизија во своето работење ги следи пропишаните законски одредби, правила, политики, склучени договори и така натаму. Да кажам дека ревизијата се врши согласно, значи Државниот завод за ревизија работи согласно Законот за државна ревизија и согласно ревизорските стандарди на меѓународната организација на врховни ревизорски институции ИНТОСАЙ. Исто пак повторно чисто информативно пред да одиме кон структурата на ревизорскиот извештај, како што веќе спомна Билјана, значи секој процес на ревизија започнува со планирање, извршување, известување и следење на препораките преземени, следење на мерките по препораките во извештајот, во конечниот извештај на ревизорот. Ревизорскиот извештај во суштина представува
крајниот резултат во фазата на известување. Како што веќе спомна Билјана, да не се повторувам. И целта на тој ревизорски извештај, за да биде добро разбирлив, за да биде добро прифатен од тој кој што го чита, потребно е наодите да бидат во соодветна форма, која што е лесно разбирлива, ослободена од недвосмислености, базирана исклучиво на докази. Ние некогаш ревизорите, дури кога за некоја работа чувствуваме дека нешто не е во ред, значи го чувствуваме тоа, но не можеме да дојдеме до некој доказ кој што ќе ни го потврди тоа чувство дека нешто не е во ред, ние тогаш велиме подобро да не одиме на тоа по секоја цена да го кажеме без докази, туку во ревизорскиот извештај ги кажуваме само оние работи за кои што поседуваме документи, односно докази. Сега накратко би сакала да се задржам на овој ревизорски речник за оние кои што можеби послабо ја знаат оваа материја. Значи под наод велиме, наод кога ќе кажеме, велиме на некоја утврдена неправилност или некоја системска слабост при ревизијата. Кога велиме финансиски извештај, тоа е сет од билансна состојба, биланс на приходи и расходи, односно биланс на успех кај јавните претпријатија и акционерските друштва и објаснувачки белешки кои што одат во прилог на овој сет. Кога збориме за материјалност, тоа е всушност дефиниција, односно проценка на вкупни грешки кои може да се толерираат или велиме праг на материјалност, тогаш ревизорот во својата ревизија определува некој износ. Се што ќе биде над тој праг на материјалност, ние ќе го земеме во предвид и ќе биде наод. Но се што е под тој праг на материјалност, тогаш тоа нема да има ефект врз мислењето на ревизорот. Треба да го имаме во ум секако, заради тоа што може нешто да е и нематеријално, па потоа со понатомошната работа да утврдиме дека како збир тој вкупен има ефект да биде со поголема материјалност и тогаш да биде вклучено како наод. Одредувањето на материјалност е согласно методологијата на Државниот завод за ревизија и е од посебна важност. Понатака би се задржала на трите Е: економичност, ефикасност и ефективност. Под економичност е остварување на функција или дејност со најмалку можни трошоци. Под ефикасност е најниско можно ниво на трошоци, а да имаме најмногу најдобро остварени ефекти. И ефективност е највисоко можно на остварување на програмски ефекти. Овие три Е најчесто не најчесто, туку ги има во ревизијата на успешност и секогаш кога ја поставуваме темата, ние се држиме на една или на повеќе од овие Е, но морам да кажам од искуство дека најчесто се задржуваме на ефективноста, односно ги гледаме програмите, активностите, мерките кои што ги носи владата, законите и цениме каков ефект понатака овие имаат врз функционирањето на глобално ниво во државата. Најчесто кога го цениме, кога ги гледаме значи не значи дека ние се држиме стриктно само на ефективноста. На често пати ги комбинираме со ефикасноста. Овие три Е се присутни во ревизиите на успешност, во кои што најчесто го гледаме целокупното функционирање, односно целиот систем како функционира во една држава. Под ризик, тоа е можност или веројатност дека ќе се случи некој настан кој негативно ќе влие понатака врз постигнувањето на целите. Ревизорскиот опфат, кој ќе кажеме ревизорски опфат, мислиме на таа рамка во која што ревизорот ја спроведува ревизијата, и тоа пред се на временската рамка, која што кај ревизиите финансиски е обично годината која претходи, додека кај ревизиите на успешност тоа може да биде 3 години, најмалку, за да, ако сакаме да постигнеме следење на некаков тренд, но може да биде и пред и по тој период, со цел да видиме каква е сегашната состојба и да се вратиме наназад. Тука, кога разбориме за ревизорски опфат, најчесто тука ги вклучуваме и субјектите кои што се предмет на ревизија, како и ставките кои што ќе ги тестираме. Кога велиме субјекти кај предмет на ревизија, ова повеќе се однесува на ревизиите на успешност, бидејќи таму знаеме да имаме, снимајќи го целиот тој систем како функционира, знаеме да имаме и многу поголем број на субјекти, значи министерства, локална самоуправа,
сите надлежни институции, дури одиме некогаш да опфатиме и некоја која што е од областа на стопанството, како субјект кој што е тесно поврзан со субјектот кој што ние го ревидираме. Кога велиме законско користење и наменско користење на средствата, тогаш велиме користење на средствата утврдуваме дали е согласно законот, односно подзаконот и интерните акти, или пак намената според која што е определена во финансискиот план на субјектот, па проверуваме дали од доделените средства тие навистина и наменски се употребуваат. Немодифицирано мислење е мислење без резерва, за кое што и подоцна ќе зборуваме, додека модифицираното мислење е мислење со резерва, неповолно мислење и воздржување од мислење. Препорака, тоа е насока за натомошно постапување која што ревизорот ја дава со цел подобрување на управувањето и работењето на субјектот. И ако мислите дека на ревизорот му е лесно, еве овој слайд ќе ви потврди дека навистина ревизорската работа не е лесна и секогаш кога се изготвува извештај треба да се има во предвид следните услови. Законската, значи кога седнува ревизорот да го пишува тој ревизорски извештај, тој пред себе секако мора да има убави солидни предзнаења за законската регулатива и ревизорската методологија, за дејноста на субјектот каде што вршиме ревизија, целта, односно целите на ревизијата, правилата за давање на јасни препораки на оние кои што се корисници читатели на ревизорскиот извештај. Посебно треба да се обрне внимание при изготвување на тие извештаи структурата и содржината на текстот каква ќе биде. Колку е таа појасна, почитлива, така и прифаќањето на заклучоците ќе биде поголемо и нема да ни се јавуваат коментари од типот па ние не ве разбравме што сакавте да кажете со наодот. Понатаму мора да постои поврзаност на доказите со заклучоците. Формирањето на наодите и препораките исто така треба да бидат точни, реални. Најчесто тие се однесуваат на некаква неправилност во книжењата, на неправилност во работењето, на нешто незаконито, на грешки, на недостиг на внатрешни контроли. И секогаш треба да е ревизорот многу вичен, за да може тоа да го разбере и понатака да му го пренесе на читателот на еден јасен и едноставен начин. А при тоа секако наодите да бидат независни, да бидат објективни, правични и конструктивни, секако. Многу е важно секој ревизор да го гради начинот, односно стилот на пишување. Ние, ако ги погледнете ревизорските извештаи, се трудиме тие еден со друг, секој наод е различен, но ние се трудиме еден со друг да бидат слични за тоа што постојано ги користи да многу лесно да може да се снајде во неговата содржина. Настојуваме и со обуките кои што ги имаме, да не имаме наоди кои што обилуваат информации, туку да се држиме конкретно на тоа што сакаме да го постигнеме и да укажеме какви се неговите последици понатака во работењето на субјектот. Ова е основната клетка на еден ревизорски извештај. Тоа е наодот. Значи, ние секогаш кога велиме ревизорски извештај, секогаш првата слика ни е наоди, барем мене лично, во кој што, како што кажав, настојуваме секој наод да ги има следните 4 елементи: состојба, критериум, ефект и причина. Веќе да не објаснувам, состојба е тоа што ќе го затекнеме на терен, го гледаме дека не е како што треба, а го споредуваме со критериумот. Критериумот во суштина го наоѓаме во законската регулатива, во подзаконските акти, во интерните акти, кај ревизијата на успешност
имаме малку повеќе труд вложуваме при определување на критериумите, бидејќи не ни е целта од ревизијата на успешност да направиме ревизија на усогласеност, во која што само ќе споредуваме дали нешто е согласно закон или не е согласно закон. Туку сакаме да направиме да дадеме една додадена вредност. Па најчесто при определување на критериумите во тој случај ние многу соработуваме со субјектите кои што вршиме ревизија, кои што вообичаено се многу стручни луѓе. И многу ни помага кога тие имаат своји стратешки програми, односно имаат програмски, плански документи во кои што имаат индикатори конкретно определени за мерење на своите резултати. Така да ние во таков случај, како критериум ги користиме нивните индикатори. Ефектот е во суштина тоа кое што како разлика ќе го утврдиме помеѓу критериумот како треба да биде и состојбата како е. И тогаш ние велиме ефектот е тоа и тој го кажуваме обично во финансиските извештаи, тоа е неправилно проценување на позициите во финансиските извештаи или да речеме кај ревизиите на успешност, еве конкретно за животната средина, ефектот е недоволно ја заштитуваме животната средина, здравјето на луѓето на индиректен начин, нашиот живот, значи во таа насока се движат и ефектите. Причината некогаш е многу тешко и да ја дознаеме. Таму каде што можеме, каде што сме сигурни дека тоа е причина, ја кажуваме, но таму каде што не сме сигурни, не сакаме да манипулираме со читателот па да измислуваме причини. Туку ја наведуваме исклучиво таму каде што сме сигурни дека тоа е причината која што довела до оваа состојба. Еве сега еден пример чисто од еден ревизорски извештај. Јас ќе го прочитам, ова што е со различни бои определено е чисто да ги истакнам елементите од еден ревизорски наод. Значи во текот на 2019 година евидентирани се расходи во износ од 1.226.000 денари, значи ревизорски ние секогаш се изразуваме во 1000 денари за набавка на гориво за службени моторни возила. Со увид во приложената документација ги констатиравме следните состојби. Значи ние секогаш одиме со увид во документација. Не е донесен интерен акт, процедура со која ќе се регулираат условите, начинот и постапката за користење на службените возила на Министерството. И во одреден случај, во текот на годината, вршена е набавка на гориво за исто службено возило во 2 или повеќе наврати во изден. И сега тука ревизорот се поставува, може ли едно службено возило во изден 2 пати да потроши толкав резервоар гориво или му е дупнат, не знам, резервоарот па истекло горивото. Затоа ревизорот вели, ревизијата не беше во можност да ја потврди реалноста, објективноста и потребата на настанатите трошоци, бидејќи во Министерството не е воспоставена пракса да се водат патни налози при користење на службените возила, во кои ажурно и хронолошки ќе се евидентираат целите, дестинациите и корисниците на возилата. Па кажуваме, значи ова е состојбата која што сме утврдиле. Па натаму кажуваме, тука малку ја допираме и причината. Малку се допира и причината дека можеби непостоењето на ваков акт довело и до тоа некој да може да го користи, да не бидеме сигурни дали тој реално го користи возилото за службени цели. Па велиме сега критериумот. Горе наведените состојби не се во согласно со членот 12 од Законот за сметководство на буџет и буџетски корисници и член 7 со одредбите од Законот за јавна внатрешна финансиска контрола. Поради наведените состојби, еве го ефектот, ревизијата не беше во можност да потврди дали извршените набавки на гориво се во согласност со реалните потреби на Министерството за вршење на службените работи и создаваат ризик од неефикасно, несоодветно и нерационално користење на буџетски средства. И сега ќе се надоврзам на тоа што претходно господја Слаѓана Тасева го кажа, а тоа е дека еве ова е едно црвено знаменце кое што сугерира дека можеби тука треба малку повеќе останатите надлежни органи да истражат оваа состојба и да утврдат можеби како било во претходниот период, да соберат повеќе докази и да покренат некоја обвинителна постапка. Ова е препораката
толку чисто да го затвориме целиот наод, а тоа е одговорното лице да преземе активности, да донесе ни интернет и при користење на службените моторни возила да се евидентира во патни налози кои ќе ги содржат сите потребни податоци. Според нашата методологија, чисто да ова се карактеристиките кои што треба да ги има еден извештај. Треба да биде јасен, значи лесно разбирлив, наодите да ги имаат сите елементи кои што досега ги спомнав и да има применливи препораки. Да биде веродостоен, значи ревизорот независно и објективно при пишувањето на извештајот да ги гледа работите, да содржи наоди и мислења кои што се заснувани исклучиво на докази. Да биде корисен, употреблив, односно да содржи препораки за чие имплементирање ќе се подобри квалитетот на работењето на ревидентираниот субјект и да опфаќа актуелни теми кои може да иницираат промени во законодавството или во начинот на трошење на буџетските средства. Навремено. Тоа значи да содржи информации кои што се важни за сите оние надлежни органи кои што го користат, особено во делот на незаконско и ненаменско користење. Ова навремен, чисто ќе дадам еден пример. При ревизија имавме една меѓународна ревизија за квалитетот на воздухот. Ревизијата беше меѓународна, ревизија на успешност и на меѓународно ниво и кај нас исто така многу се размислуваше кога да биде издаден извештајот. Значи, ако се издаде во еве вака кога е убаво времето, сончево, не е воздухот загаден, во таков случај може би и самиот извештај нема да најде на толкав интерес кај јавноста и кај сите оние кои што, да речеме, се надлежни да го читаат овој извештај, но кога истиот извештај ќе го издадете, кога има темни облаци во зима и кога воздухот е екстремно загаден и кога во секој момент се истакнува дека Скопје и Тетово се на врвот на најзагадени градови веднаш покрај после Нью Делхи, во таков случај се врши еден притисок врз надлежните институции да ги преземат дадените препораки кои што се во извештајот. Ние во моментот вршиме, значи, по годишната програма 2020 година, од тие причини беше направен и една промена на годишната програма, па беа воведени ревизии кои што се однесуваа на пандемијата предизвикана од коронавирусот. Едната беше за јавните набавки, а другата беше за доделените средства, донации кај институциите, а и понатака, бидејќи тоа е актуелна тема, сега поготово со овие мерки кои што ги воведува владата, ние понатака имаме во следната годишна програма, односно во оваа годишна за 21 година, исто така ревизорски извештаи кои што се поврзани со трошењето на тие на средствата, а поврзани со пандемијата на COVID-19. И сето тоа нели го правиме само за да бидеме актуелни во моментот кога постои интерес и да укажеме додека се случуваат тие активни мерки, дали може би треба нешто да се коригира, да се исправи и да се даде некоја препорака. Сега доаѓаме до структура на ревизорските извештаи. Ова што го гледате сега се однесува на извештаите кои што извештаи за ревизија на регуларност и ќе почнам од насловна страна каде што стои назив има единствен број, но да речеме доколку се издават два или повеќе, бидејќи во еден субјект може да има две или повеќе сметки, па се издаваат два или повеќе извештаи, тогаш тоа единствен број е многу важен показател и ставаме едно кроз и ставаме бројче 1, 2, 3 и со тоа читателот знае дека не е само овој извештај, туку може би има повеќе извештаи кои што сме ги издале. И добро, ставаме месец и година на издавање. Резимето, мислам дека е многу корисен дел од ревизорскиот извештај, бидејќи на кратко ги дава сите оние основни податоци за ревизијата. Видот на ревизија, значи дали се работи за ревизија на регуларност, ревизија на успешност, сметката на која што вршиме ревизија, годината што се ревидира, последно спроведена ревизија, значи кажуваме, даваме информација кога последен пат била, дали имало фоллоуап ревизија и како е постапено по тие дадени препораки во
шаблон, така да го наречам, во кој што има информации за одговорното лице, за одговорноста на ревизорите, за целите, периодот на вршење, стандардите, ревизорскиот тим и информација за одржан завршен состанок. Не би се задржувала многу на ова. Понатака доаѓа во суштина најважниот дел од ревизорскиот извештај, каде што следи наод и после секој наод соодветно препорака. Ние сите во Државниот завод за ревизија ја следиме оваа шема. И кај нас по истиот редослед ќе бидат секогаш се присутни следните точки доколку имаме такви наоди во текот на ревизијата. Значи најпрво почнуваме со внатрешните контроли. Ние секако кога тргнуваме на ревизија, гледаме во една институција како се развиени тие внатрешни контроли, како функционираат, дали постои поделба на надлежности и доколку утврдиме дека определени работи не се како што треба и тие понатака поради недостатокот на тие внатрешни контроли имаат влијание и врз финансискиот извештај, во таков случај во ревизорскиот извештај ќе постои и точка за внатрешните контроли. Следната точка е усогласено со закони и прописи. Во оваа точка нема да најдете бројки, во ова освен бројки од членови на закони и прописи, тука ќе најдете се што ревизорот утврдил дека не е согласно закон или согласно пропис или согласно интерен акт. Понатака следат финансиски извештај, така се вика заглавието е финансиски извештај, во кој ние го делиме посебна глава за билансна состојба, посебна глава за приходи и расходи, односно биланс на успех кај јавните предпријатија и акционерските друштва. Во овој дел, тука ќе најдете доста бројки, ние ги ставаме сите оние наоди кои што претходно ви ја спомнав материјалноста, значи се материјално значени и за точноста во прикажувањето на податоците во билансот на состојба и во билансот на приходи и расходи. Следната точка е исто така многу интересна точка, тоа е користење на средства согласно законски прописи. Тука во најголем дел случаи се елаборираат наоди поврзани со јавните набавки. Кај нас се уште за жал не се сеќавам, не сум приметила дека постои извештај во кој што не е присутна оваа точка, користење на средствата согласно законските прописи. Со тоа што доколку претходно забелешките ни беа во начинот на кој што се спроведуваше, се вршеше доделување на договор за јавна набавка, со воведување на тој електронски систем за јавни набавки, веќе тука немаме многу забелешки, но сега забелешките ни се префрлија на друго поле, а тоа е пред се во начинот на планирање на потребата од јавна набавка, заради тоа што најчесто тоа се сведува на некои историски податоци и оправданоста од спроведување на таква постапка за јавна набавка. Понатака знае да постојат случаи каде што не е спроведена постапка или пак таа е спроведена како итност, а не постоела итност реално за таквата постапка. Па потоа постојат недостатоци во содржината, во одредбите од договорот, значи да не е соодветно побарано гаранција, со што представува еден вид заштита на финансиските средства кои што субјектот ги доделува во тој случај, доколку нема таква финансиска гаранција, а се работи за многу средства кои што се реално, значи материјални средства, тогаш ние пишуваме забелешка дека требало тоа да биде предвидено во самиот договор. Па имаме, да речам, некои забелешки во однос на количини, термини на исплата, па недостатоци што се однесуваат во однос на спецификацијата, начинот на кој што е изготвена спецификацијата и каде што може да постојат определени ставки, позиции кои што имаат тенденциозен карактер при изборот на определен добавувач. Во оваа точка исто така може да се наведат и други неправилности како проневери, корупција, ненаменско трошење на распределени средства и да се истакне нивното влијание врз финансиските извештаи. Значи, ова е една од
доста важните точки во структурата на ревизорскиот извештај. Не дека другите не се важни, секако дека се важни, меѓутоа, ако убаво го читате, можете да извлечете доста податоци. Основ за изразување на мислење, значи сите овие работи кои што се наведени во наодите и препораките, понатака се сублимираат на едно место, доколку може се изразуваат финансиски, доколку не се наведуваат описно, и сите тие представуваат основ за изразување на ревизорско мислење. Следниот дел во структурата на тој ревизорски извештај е ревизорското мислење. Немодифицирано значи мислење без резерва, или поинаку кажано во речникот на ревизорите позитивно мислење. Вакво мислење значи дека ние не сме нашли ниту една забелешка материјална во работата на субјектот и во неговите финансиски извештаи. Но ова морам исто така да кажам, за жал е многу редок случај. Модифицирано мислење е мислење со резерва, односно неповолно мислење и воздржано мислење. Мислење со резерва е исто така позитивно мислење, тоа не е негативно мислење, не е лошо, но секогаш постои едно но, на кој што ние укажуваме на конкретни точки во ревизорскиот извештај, поради кој сметаме дека ова мислење не е целосно безпрекорно добро како мислењето без резерва. Неповолното мислење е во суштина мислење негативно, кое што каде што сме утврдиле голема застапеност на материјални наоди и да речам неправилности, и сето тоа во таков случај издаваме неповолно мислење. За разлика од тоа, воздржаното мислење не значи неповолно мислење. Воздржаното мислење се дава во случај кога немаме доволно докази, кога од страна на субјектот не ни се презентирани. Може би се случила некаква хаварија, пожар, па не биле во можност, изгореле документите, меѓутоа ние, заради тоа што изгореле документите, не можеме да кажеме да го занемариме фактот дека не постојат тие документи. И во таков случај даваме воздржано мислење. Може би доколку би ги имале документите, ние би дале мислење без резерва или мислење со резерва. Но во овој случај, бидејќи ги немаме, даваме воздржано мислење. Најчесто, кога го пишуваме ревизорското мислење, во ревизијата на регуларност, тоа се состои од два параграфа. Првиот параграф што го изразуваме е мислење за финансиските извештаи, дали позициите во финансиските извештаи реално и објективно ја прикажуваат состојбата, додека вториот дел од мислењето е насочен кон усогласеноста со законската регулатива и правните акти. Но тука не завршува ревизорскиот извештај. Значи, ова до сега што го зборувавме, заедно со сублиматот, сето влегува во мислењето и му помага на ревизорот да го искаже тоа мислење. Меѓутоа, постојат одредени точки кои што се исто така многу важни, а не влијаат на ревизорското мислење, но посебно се важни да ги нагласиме во ревизорскиот извештај. Во главата на гласување, значи во параграфот со наслов нагласување на прашања за неизвестност и континуитет, ревизорот тука ќе ги наведе сите оние состојби кои што ги утврдил, кои што се важни за субјектот, а за кои понатаму не знаеме каква реперкусија би имало врз финансиските извештаи. Например, доколку постои некоја судска постапка, во која што не знаеме субјектот дали е тужен или тој тужи, не е ни важно, дали ќе излезе како победник или ќе излезе како поразен. Но ние во оваа точка не фаќаме страна, туку само кажуваме дека понатаму во понатамошниот период можно е да има реперкусии врз финансиските извештаи по овој основ. Во делот останати прашања, исто така е многу важен дел, бидејќи тука најчесто ние ги кажуваме системските слабости. Сето она кое што не можел субјектот да влијае или не е негова работа, вообичаено тие така нас ни кажуваат на терен, па тоа не е моја работа, тоа е работа на владата или тоа е работа на министерството. Во останати прашања
ние ги наведуваме токму тие системски слабости, недоречености, колизија на закони, кои што истовремено представуваат и дилема за субјектот како понатаму да постапува. Во овие останати прашања, исто така знаеме да наведеме и констатации како преземени мерки во текот на ревизијата. Значи, ние, ако се работи за сметководствена грешка, каде што не постои намера, не постои злоупотреба, ние во таков случај му даваме можност на субјектот да се искоригира во текот на вршењето на ревизијата, при тоа да го прокнижи налогот кој што не го прокнижил и така натаму, да ни достави копија од истиот соодветно заверена, но таа постапка понатаму ја обелоденуваме во останати прашања и тоа истовремено не влијае на мислењето на ревизорот. Еден новитет кој што ќе следи понатаму во структурата на ревизорскиот извештај од оваа година, тоа е воведување на поглавје клучни ревизорски прашања. Исто и овој дел не влијае на ревизорското мислење, но има посебна важност, бидејќи тука се прикажуваат некои ризични, се искажуваат некои ризични прашања, некоја одлука која што е донесена и која што значително влијае врз работата на субјектот. Например, акционерското друштво решило да се подели или да се здружи, па во таков случај тие промени секако ќе влијаат на неговите финансиски извештаи и наше е да кажеме дека во клучните ревизорски прашања, дека во таа година да го истакнеме, тоа не е спротивно на закон, но да кажеме дека во таа година клучно ревизорско прашање е соединувањето, обединувањето на две друштва, да речам, или пак нивната поделба. Имаше еден исто интересен пример, бидејќи ова не е нешто поново, па јас барав некој баш пример од спроведена ревизија. Тоа беше еден интересен, значи владата се јавува како акционер во друштво и одеднаш носи одлука во која што повеќе не е акционер, односно му ја отстапува улогата на акционер на Министерството за економија, мислам дека беше. И во таков случај тоа има значителни промени во финансиските извештаи на Министерството. Токму во оваа точка треба да се прикажат тие промени. Со ова вака ја завршуваме структурата на еден ревизорски извештај за ревизија на регуларност. По извештајот следат финансиските извештаи, образложенија во кои што се наведуваат сметководствените политики, секоја позиција која што е прикажана во билансните шеми се образложува. Понатака оди доколку има забелешки на извештајот, следат забелешки од ревидираниот субјект и тие исто така ги објавуваме, а целта ни е да бидеме транспарентни, отворени, да ги видат и читателот да ги види какви биле забелешките на ревидираниот субјект, а потоа да го види и одговорот на тие забелешки кои што е изработен од ревизорскиот тим. Ова сега што следи е структура на еден извештај за ревизија на успешност, бидејќи тие во суштина се разликуваат. Тоа што е со бело, јас би рекла дека рачунајте дека е исто или слично, а тоа што е со црвено е различно во тој извештај. Значи, на насловната страна најчесто оди назив, има еден број, единствен број, значи немаме кроз, бидејќи се работи за еден извештај, месец, година на издавање, резимето, покрај видот на ревизијата, каде што кажуваме дека е ревизија на успешност, го даваме и називот на темата. Тука даваме заклучок, не даваме ревизорско мислење во резимето. Години, значи не една година, туку најчесто повеќе години кои што се опфатени со ревизијата, областите кои што ги определил ревизорскиот тим, краток осврт по области и информација за доставени забелешки. И во овој случај резимето е сосема солидна основа да го води читателот за содржината која што ја има во извештајот. Во делот на основни податоци даваме краток осврт на темата и тоа најчесто се разликува, овој дел се разликува од ревизијата, од извештајот кај финансиските, односно ревизиите на регуларност, бидејќи тука навистина кога ќе го читате некогаш знае да делува како приказна.
даваме осврт на законската регулатива и на институционалната рамка, а затоа што, како што кажав, ревизиите на успешност во голем дел случаи цениме еден цел систем како функционира и опфатени се повеќе институции, па потребно да укажеме и каква е улогата на секоја институција. Во целите опфатот и методологијата, одиме според методологијата на Државниот завод за ревизија, цели, период на вршење, субјекти кои што се вклучени. Тука ставаме и ограничувачки фактори, па јас ќе кажам дека во минатата година јас имав 2 ревизии на успешност и како ограничувачки фактор го ставив пандемијата COVID, бидејќи навистина имавме проблеми во обезбедувањето на документите, работата во смени кај институциите кои што беа вклучени во ревизијата, како и посетата на голем број, да речам, општини, сето тоа значи представуваше еден навистина ограничувачки фактор за да ревизорот може навремено да ја заврши својата работа. Понатака одговорност на ревизорите, ревизорските стандарди, користените техники во ревизијата, начинот на кој дали истражување на законска регулатива, посета на терен, фактичко фотографирање, користење на интернет, сето тоа се навидува како користени техники во ревизијата, ревизорскиот тим секако, информација за одржан завршен состанок и секако ризици кои што сме ги определиле во фазата на планирање согласно областите. Тука исто така на одите се пишуваат малку поинаку, заради тоа што не можеме да ја направиме истата структурна поделба како во извештајот од ревизија на регуларност, па одат најчесто наодите по области. Конкретно во ревизијата на пластичниот отпад имавме 3 области, едното беше законска регулатива и другото беше управувањето со пластичниот отпад и третото беше мониторингот и надзорот, така да и редењето на овие наоди е по области. Во овој извештај не одат веднаш препораките се на крај. Потоа оди заклучок, во кој што ние секако во заклучокот постојано ни се присутни 1-2 од тие што ги определуваме при ревизијата на успешност, економичност, ефикасност или ефективност. Потоа одат препораките по субјекти опфатени со ревизијата, за да може лесно и читателот, заради тоа што препораките цениме еден интегриран систем најчесто, па тие препораки ако ги испреплетеме може да се читателот да се збуни, така да ние одиме препораки по субјекти, па најчесто одиме министерство, па одиме за локалната, па некогаш и министерството и локалната, но настојуваме да биде тоа читливо. Па одат прилози кон извештајот, редовно имаме и прилози, забелешки и одговор на забелешки. Сега јас како ревизор би сакала да истакнам во оваа борба против корупција и против злоупотреба на јавните средства, каде што Државниот завод за ревизија се јавува во улога на чувар на буџетските средства. Би сакала да ги истакнам извештаите кои заслужуваат посебно внимание, значи сите заслужуваат внимание, но ако некој би сакал вака да се вклучи по суштински да ги види, јас би ги потенцирала овие извештаи. Извештаи кои содржат заклучоци или препораки со кои субјектот на ревизија не се согласи, па да ги испита зошто тој не се согласи. Извештаи кои содржат проблеми кои се повторуваат со години. Извештаи за области кои што имаат висок ризик или значителна финансиска важност. Извештаи со негативно мислење за регуларност или воздржување од давање на мислење. Извештаи во кои што се согледува функционирањето на еден цел систем. И доаѓаме до субјектите со кои што Државниот завод за ревизија комуницира и до кои што доставува ревизорски извештаи. Секако тоа е субјектот предмет на ревизија, односно субјектите сите во ревизија на успешност кои што се вклучени во ревизијата. Понатака собранието на Република Северна Македонија, кој што е наш основач, владата на Република Северна Македонија, Министерството за финансии, доколку имаме значителни наоди поврзани со буџетските средства, со финансиското работење на институцијата, секако дека тие треба да го добијат овој извештај за натомошно донесување на одлуки.
понатака доколку согласно член 35 од Законот за државна ревизија, доколку оцениме дека субјектот на ревизија сторил прекршок или некакво кривично дело, тогаш сме должни да ги известиме надлежните органи, како јавно обвинителство, Министерство за внатрешни работи и ДКСК. Овој слайд го копирав, така да речам, го земав, не го создадов јас, од организационата единица во рамките на Државниот завод за ревизија, која што работи односи со јавноста. И интересно ми беше да ја видам таа мейлинг листа на кого се ДЗР, со кого се комуницира и на кого се му доставува информации поврзани со извршените ревизии. Така да нивниот број е 190 надворешни засегнати страни, новинарски агенции, весници, неделници, граѓански организации, новинари, портали, радиодифузери, телевизии, присуство на телевизии. И сето тоа е само за да ја зголемиме нашата отчетност и транспарентност, да има поголема информираност. Сега повторно ќе се вратам зошто на парламентот му треба овој извештај, значи на нашиот основач. Тој таму треба да носи важни одлуки, дали извршната власт работи во согласност со законите и прописите, дали извршната власт го троши буџетот за конкретни намени и цели определени со планот, буџетскиот план, дали финансискиот менеджмент на институциите функционира добро и во ревизиите на успешност дали ја добиваме вистинската вредност за потрошените пари. Кога се ме заинтересира чисто да речам, видов на страната всушност на ДЗР дека во 2007 година Државниот завод за ревизија склучил протокол за соработка за превенција и репресија на корупција и судирни интереси. И ме заинтересира како ревизор, нели нормално побарав ревизорски доказ да видам дали навистина постои ваков протокол. И навистина постои. Да, тој е донесен во 2007 година. Значи, добро, јас не бев информирана за ова, ми беше интересно, па сакав да ви го презентирам како факт, во кој што ги гледате следните институции, сите институции кои што се приклучиле на овој протокол и понатака во член 3 кој што ги обврзува, односно ги дава согласност своите надлежности да соработуваат, да разменуваат податоци, информации кои што се во насока на превенција и репресија на корупцијата. Меѓу другото, третата точка видов дека меѓусебна стручна соработка во процесот на едукација, точно каква што е ова. Така да ми беше интересно, не е голем овој акт, не е голем овој протокол, меѓутоа добро е што го имаме. Може би треба да вклучиме уште некоја институција во да се ажурира протоколот и да се вклучи може би уште некоја друга институција. И како што најчесто знаеме ние ревизорите да кажеме при ревизијата на успешност дека потребно интегрирано постапување, соработка меѓу институциите на локално, национално ниво. Така мислам дека и во оваа област и како што и претходните презентации укажаа дека потребно ни интегрирано да постапуваме и дека ДЗР преку спроведување на овие ревизии со соодветно информирање активно ќе учествува во оваа борба против корупцијата, а пред се незината улога е превентивна и репресивна. Ви благодарам на вниманието, се надевам дека ги задоволи вашите интереси и тука сме отворени за прашања. Благодарам многу, Росица. Ова беше навистина одлично и многу детално и темелно и уште повеќе го потврди она кои може да бидат ефектите од добра анализа на извештаите од државната ревизија, односно користење. И уште една причина за тоа да се прави малку по-често и по-организирано и по-подготвено, за да може да се искористат навистина ова се скапоцени информации, прекла што многу тешко и многу се стручни, обезбедени на начин кој што навистина може да биде добра подлога
и извор на било каква постапка за понатаму да се започне и да се заврши. Може било како да заврши, позитивно и негативно, и со обвинение, и со потврда, дека нештото што останало нејасно всушност било расчистено на друг начин. Навистина, поттик до сите оние кои што се вклучени во оваа обука, да се обидат малку поинаку да ги гледаат и да ги читаат извештаите од Државниот завод за ревизија, затоа што тие навистина се скапоцен извор на информации, доколку сакаме навистина да зборуваме за борбата против корупцијата. Мораме да дојдеме до сознанието дека борбата против корупцијата всушност значи пред се стекнување со некаква корист, предност, најчесто е изразена во најразлични форми на материјално, а дека злоупотребите на службената положба најчесто се изразени преку злоупотреба на јавните фондови, за кои што, како што кажа чувар е и Државниот завод за ревизија. Многу поттикнувачки беше ова и многу информативно, јас ти благодарам. Сега Благодарам и јас. Се надевам дека Марија ова сето го снима, па ќе можеме и да го ставиме на веб страната на Академијата да се користи од други корисници целата оваа обука и овие презентации, затоа што е штета да биде за еднократна употреба. Мислам дека ова треба и понатаму да се споделува. Навистина еден од поттикот вака и да го презентирам ми беше голем, пред се да искажам колку е голема ревизорската работа. Да. Колку многу труд се вложува за да се направи еден таков извештај. Ако верувате некојаш во ревизиите на успешност, ние велиме сега го завршивме докторатот. Да. Значи, сега веќе со целата анализа и со сите тие наоди знаеме повеќе отколку министерствата кои што се должни да ги применуваат, да речам, и да го стават во функција тој систем. Така да, баш ми беше задоволство ако ви се допадна. Многу и сите аспекти кои се опатени, законитоста, ефикасноста, значи, навистина, многу работи научив и јас, ова дополнително за мене, навистина, дополнителни информации, многу кои што може да бидат корисни. Да им оставиме простор на оние кои што имаат прашања или коментари, да прашаме и да коментираме, затоа што еве би си дали и некое време за пауза како што е предвидено во агендата, но први имаме малку време за коментари. Се надевам дека поттикнавме некакви коментари и прашања со овие презентации. Еве јас за почеток ќе кажам. Ајде. Со ДЗР се гордам со Росица. Океј, уклучено. Многу ми е мило што направи убава презентација и да се знае каква е ревизорската работа. И нашето ревизорско мото во Господ верувам, се друго проверувам. Да. Се содржи токму во ревизорските извештаи. Они се тука. Браво, Роса. Да. Одлично, благодарам. Благодарам, Повели, Нури, повели. Здраво и од мене. Јас би рекол, односно мој личен став е, ревизорите треба да бойкотират или да протестират. Бидејќи не се гледат, не се приметуват, а прават навистина голема работа. Не знам како чутат, секоја чест, бидејќи ево мене ми се случи да имам предмет кој се совпаѓа со нашата работа како што ние ја вршиме досега. Сега дали ја вршиме како што треба, другите ќе проценат, но ние од кога веќе формиме предмети, начинот на работење е сличен на ревизијата. Значи бараме да утврдуваме документи, да проверуваме, прибираме податоци. И сега по предметот што го имав за она луксузната лимузина на Рамис Мерко, мене ми помогна токму конечниот извештај на Државниот завод за ревизија, што беше направен околу 3 месеци во 2019 за претhodна 2018 година. И таму навистина има еден филм од 2010 година, што ми беше така пресликан многу убаво и одлично од конечниот извештај на ревизијата, што јас и ние како комисија требаше да трошиме
многу време и не знам дали ќе успеавме да ги редиме и составиме сите тие слабости, незаконитости и други проблеми што беа детектирани. Ево, председателката е тука. Јас еднаш предложив, но сме натрупани и така како што знаете сите, иако тоа не би требало да биде цело време образложение дека ние сме натрупани, немаме луѓе и така не можеме да стигнеме да ги завршиме некои работи. Ја предложив ние да работиме претежно преку ревизорските извештаи, бидејќи таму имаме готови наоди. Јас сум воодушевен да ви кажам право како беше сработен тој извештај во општина Струга и да не беше тој извештај, мојот предмет ќе беше безпредметен. Зашто го кажувам тоа? Бидејќи ние се нафативме по допрен глас и по провокација на дотичниот господин за луксузната лимузина и за тие предвидени 3,5 милиони денари за купување на 4 возила, а преку ревизорскиот извештај детектиравме толку слабости и толку прекршувања што се содржани во кривичната пријава. Само ќе напоменам дека состојбата во општина Струга е доведена токму од него 2010 година. И замислите, општината е во вонредна финансиска состојба и од тогаш и сега ден денес така функционира. Детектиравме и слабости што уште немаме одговор од судскиот совет во врска со председателот на Основниот суд и што направил Основниот суд од 2010 до 2017 кога се вратил Мерко. А поготово од ревизорскиот извештај, сите тие слабости што се детектирани, судот требал да ги знае. И не ги земал во предвид при одредување на тој минимум, финансиски минимум за извршување на обврските на должникот. И замислите, во јавното обвинителство, жалбата на доверителот од Министерство за финансии се одбива како неоснована, а износот бил 16 милиони денари минимумот за извршување на обврските како должник и цело време од 2010 до 2017 бил одобрен да се покачи од 16 на 22 милиони денари и кога Мерко дошол 2017 година се покачил на 50 милиони, што е 64% од буџетот, што веќе не може да се вика финансиски минимум. Значи, очигледно се гледа ова влијанието на политиката. Се гледа и како не можел судот да го гледа и многу смешно ми беше да ви кажам и жално кога судска одлука со која се одбива покачување на минимумот без и теркос личен, без никакво образложење, со ист таков факт се осмели председателот на судот да донесува друга пресуда, односно одлука за покачување на тој минимум. Не издржа. И во ревизорскиот извештај има толку неправилности по однос на случување договори со другите јавни предпријатија за меѓусебни обврски. Има такви слабости за лоша употреба, односно неупотреба на дотациите, соодветно што се поделија околу 26 милиони денари за јавната чистота и депониите во Струга. Неправилности за многу други прашања, како што е привремените вработувања. Вршењето на пописот, констатирано од државни институции, од Државен завод за ревизија и сите дека не е направен како што треба. И најсмешното, преку Државниот завод за ревизија откривме дека објавува јавна набавка за нови возила и за таа фамозната Ауди од 70.000 евра, па ја поништува
ова огласот и набавката поради бојата, па ја објавува потоа и на крајот се спроведува целата набавка за нови возила, а од друга страна објавува јавна набавка за половен камион пајак. И сега сите ние од 2010-та, сите тие институции немале можност тоа да го гледат и на крајот ова кривичната пријава, значи иницијативата наша од Основното јавно обвинителство Скопје се препраќа во обвинителство Струга и од таму се враќа во оделење за ова се враќа во организиран криминал во Скопје, само наводите од јавната набавка за возилата. Значи другите слабости не се земени во предвид. Значи се вртиме во круг, го гледаме цело тоа и на крајот секој си наоѓа начин тоа да се преќути, да се одолговлекува. И затоа на почетокот да не должам со ова приказна, реков ревизорите треба да бойкотират или да протестират зашто никој не ги слуша. Готов производ. Што треба ние другите да истражуваме? Само по ревизорските извештаи да постапуваме, ние би биле многу успешни. Благодарам. Може ревизорите, мислам дека треба да бидат повеќе активни кон јавноста и да дали преку пресконференции или додека се тази ревизорските извештаи да ги презентираат во јавноста. Тоа од секогаш сме го збореле во ДЗР и мислам дека многу се чувствува потребата сега од тоа. Ако се сеќавате едно време до 2005-2006 како беше, вестите почнуваа со извештаите на главниот државен ревизор, откри тоа и тоа, имаше еден таков период. После тоа се променија политиките и замре тоа. Не мора да биде во таква форма, но јас во разговори со главниот државен ревизор сум го искажала своето мислење дека мислам дека треба да се организираат пресови веднаш по завршување, односно по издавање на конечен извештај, каде што ръководителот на екипата директно, заедно со ревизорите кои што работеле на терен, директно ќе ги изнесат на одите и ќе одговарат на новинарски прашања и на јавноста ќе им ги доловат моментите кои што можеби нема да имаат судска разрешница, меѓутоа еве се повеќе живееме со момент дека некогаш и срамот поголем отколку самата судска пресуда. Мислам дека треба во таа насока малку да се поработи. Јас, ако може да се вклучам исто. Значи, во 2000... Само да ви укажам дека е време за пауза, слободно... Ајде искористиме во разговори, не ни треба. Гледам дека има и прашање, секако да искористиме во... Значи, не сакаме пауза, тоа е, мислам, наша обврска, да кажеме, човеково право може пауза. Да, повели Росица и гледам и прашања, има и напишани тези за вас. Да, добро, да. Значи, да ги одговориме. Чисто да кажам дека во 2020 година Државниот завод донесе комуникацијска стратегија 3-годишна, во која што навистина значителни промени веќе имаме и во тој дел, во информирањето и комуникацијата со јавноста. Ние веќе после секој извештај изготвуваме абстракт, во кој што така на многу интересен начин, на една страна, како во коцкички, со семафорче, црвено, жолто, зелено, го искажуваме и мислењето, значи црвено значи негативно мислење, да речам, зелено се знае дека тоа е веќе позитивно мислење, и жолто нели со резерва. И да го користиме така, интересно е направено и за читателот лесно да може да ги согледа главните забелешки на ревизорот, додека кај оние што се поголеми, да речам, не можам да кажам значајни, бидејќи секоја ревизија е значајна, се изготвува и соопштение до медиумите, до јавноста, и тоа се доставува, што ви го прикажав тој еден слайд, до сите оние засегнати страни кои што ги интересира ревизијата, и морам да кажам дека навистина повеќе не има по медиуми,
И во таа стратегија предвидено е да имаме и пресконференции по завршување на ревизијата за ревизорскиот извештај и мислам дека и тоа ќе се реализира, бидејќи ние веќе во неколку наврати имавме обуки на таа тема, како да се изразуваме, како да постапуваме, како да ви кажам, значи веќе и во тој дел имаме доста напредок, а и главниот државен ревизор е многу поприсутен во медиумите отколку во минатото. И ги истакнува сите оние работи кои што, да речам, ревизорите ги откриле, ги потенцира, а некогаш укажува и за некои идни активности. Имаме напредок, водиме со можеби со не толку големи чекори, но мислам дека имаме напредок и дека полека почнуваме да ја освојуваме јавноста. Знам дека имаше некои прашања. Само да видам како беше, дали некој од институциите има побарано ревизорски извештаи групирани, како што кажав, нели, извештаи кои бараат посебно внимание. Искрено да ви кажам дека јас од моето ревизорско искуство, кога ја подготвував оваа презентација, си реков, пред себе си поставив некое прашање, кои би биле тие посебно важни ревизорски, не дека сите се важни, како да ви кажам, дури и тие кои што имаат односно мислење без резерва, каде што немаме никаква забелешка, и тие се важни бидејќи даваат една слика за субјектот каде што сме биле, дека во суштина не сме нашли никакви забелешки, дека добро работи. Но кога од аспект на борбата против корупцијата и од аспект на тоа злоупотреба на финансиските средства, јас така во својата глава си поставив едно прашање, кои би биле тие извештаи кои што од многуте, од корпата, од, како да кажам, од наредените извештаи во полица би требало да бидат важни во борбата против корупција. Точно заради тоа ја направив таквата поделба. И сега дека некој баш побарал од нас таква информација, не се обратил никој, ние си ги знаеме нашите извештаи, многу лесно можеме да дојдеме до тие информации доколку некој побара, бидејќи секој сектор си ги знае своите извештаи, знае какво мислење има, знае кои му биле со повеќе наоди, кои му биле со помалку наоди, и не е проблем тоа да се достави ако некој го побара. А на веб страната на Државниот завод за ревизија ги има објавено сите ревизорски извештаи. Сега, јас повеќе би ја истакнала, да речам, потребата, јавното обвинителство како институција. Јас знам дека во повеќе наврати ние кажавме дека немаат они доволно човечки ресурси, дека се работи за правници кои што можеби не знаат да ги читаат тие извештаи, но би сакала да кажам дека ревизорот, не знам ниту еден ревизор кој што би ја одбил соработката. Значи, ревизорот секогаш е тука доколку има потреба да се достават дополнителни докази, барем тие кои што ние сме ги собрали врз основа на кои што сме го констатирале наодот. Никогаш не, значи, и да се обратат до нас, секогаш сме расположени за соработка. Дури некогаш и ние им се јавуваме, па им велиме, ако ви требаат некакви дополнителни информации, слободно побарајте не. Тука мислам дека малку треба да се зајакне таа соработка со јавното обвинителство. Мислам дека ви одговорив, Маријан, на прашањето. Ако Маријан има дополнување, може и да се вклучи со прашањето, но навистина е добра поентата дека треба да се бараат, да се соработува повеќе, да се настојува да се комуницира, да се бара до објаснување, поготово кога има подготвено за таков тип на соработка. Но јас една порака и до антикорупцијската комисија. Постојано ги порано многу повеќе го потенциравме значењето на извештаите од Државниот завод за ревизија во работењето на Државната комисија за спречување на корупцијата, поготово вака случаи како што беше овој што го посочи Нури, дека има конкретни наоди кои што многу помогнале за еден случај да биде добро заснован, но и дека на основа на тоа се отворени многу прашања дополнителни за постапувањето на другите институции. Како се постапило во случај кога постојат релевантни информации кои што укажуваат на незаконитости во постапувањето и зошто се постапувало така од надлежните институции. Мораме на некој начин до крај да одиме во барање на одговори за таквите постапувања.
Затоа што ова што го презентиравте сега беше многу јасна слика за тоа кога зборуваме дека постои системска корупција, како институциите не реагираат и таму кога за тоа постои солидна основа за реакција, основа на која едноставно никој не може да најде забелешка, едноставно морало да постапат. И судскиот совет, и јавното обвинителство, така како што налага законот. И затоа мислам дека и државната ревизија треба малце да биде присутна со своите извештаи и со наодите, да ова стратегија што спомнавте е одлична работа, само малку повеќе да се интензивира, но исто апел и до комисијата треба да се потенцира, поготово дека тие се добро засновани наоди кои што доаѓаат од две независни институции. Да, судството е независна власт, но веќе имаме две независни кои што констатираат одредени состојби и кои што укажуваат на влијанија, како што рековте, од страна на политиката, состојби кои што апсолутно треба да се коригираат. Маријан, дали сакаш да гледам, дали сакаш да поставиш прашање или... Не, јас веќе прашањето го поставив, благодарам Росица за одговорот, но она што сакам да укажеме, повеќе беше провокативно прашањето, бидејќи оди во насока на она што господинот Бајрами и Слагине и ти го кажа. Поентата е, ние се соочуваме со одредени ризици. Тие ризици треба да се превенираат. Ризиците нема да исчезнат, но треба да се превенираат. Таа е работата на Државен завод за ревизија, но таа е работата и на собранието. Да речеме, јас најмногу алудирам сега на што мислеве, дали некој од собранието, еве Комисија за финансирање и буџет, се охрабрила да каже, ајде сега Росица, ве молам, еве, дајте ми ги тие што се со најголемо внимание, што имаат нон-стоп негативно мислење во последните 20 или од кога е формиран ДЗР. Зошто? Затоа што во тој случај тоа е едно управување на ризик од некого од Комисијата за финансирање и буџет, каде што ќе речат, оке, од мноштвото, од целиот универзум на ревизорски извештаи, претпоставам дека доколку погодам во оние кои што заслужуваат најмногу внимание, кои што ги квалификува Росица, дека во тој случај голем дел од работата би можела да биде завршена. Овде ќе сопрам, бидејќи многу од овие работи кои што сега дискутантите ги кажа и презентерите, јас ги имам во мојата презентација. Така да ќе застанам овде. Океј, имаш 5 минути до твојата презентација, да дадеме можност уште некој ако има коментари и прашања, да ги одговориме, да искоментираме. Навистина, јас лично, навистина многу добив сам за себе од овој разговор денеска, во кој што го организиравме со овие презентации и оваа комуникација. Гледам овде и обвинители и не ги познавам сите, се разбира, но би сакала да ги охрабрам да ни кажат исто во постапувањето со извештаите од Државниот завод за ревизија. Доколку имаат некој од нив такво искуство лично. Добро. Немаме коментари од другите присутни, од другите учесници. Може некој исто од панелистите, од оние што веќе коментираа, да продолжиме со дообјаснување или дополнување на она што веќе сме го кажаме. Значи, еве, поентите дека навистина тука има многу информации и посебно ми се допадна поентата на Росица, тоа се правници кои што сметаат дека многу тешко е да се читаат овие ревизорските извештаи. Некогаш Асоциацијата за ревизорски извештаи беше комплицирана економско-финансиска материја која што не може секој да ја разбере. Тоа беше и чувството кога јас се пријавив за докторат на тема перење на пари во 1997 година. Професорите на правен факултет ми рекоа, шо бараш таму, тоа е економија, финансии, ти си правник. На правен факултет рековме, да, ама тука има кривично-правни аспекти и други аспекти кои треба да се истражат. Значи, треба темата да се приближи до оваа структура, токму заради тоа се и наменете овие обуки за јавните обвинители и за судиите.
Мартин, извини, гледам кога имавме обуки за пишување на ревизорски извештаи, памтат колегите, важеше едно правило, да те разбере и касапот, и кондураджијата, и берберот, и секој да те разбере. Ние така сме учеле да пишуваме ревизорски извештаи. Затоа ревизорските извештаи се во согласно со стандардите напишани на лесен и јасен начин. Тоа е поентата, да бидат достапни до секом. Меѓутоа, пак мислам дека тука во овој дел треба да се работи за достапноста. Еве ќе пренесам едно искуство одамна стекнато, веќе 20 години, кога бев во посета на National Audit Office во Лондон. Значи, таму е сосема поинаку, иако ние работиме по некој сличен модел, меѓутоа таму Комисијата за финансирање и буџет ги гледа редовно ревизорските извештаи. И тука ни покажуваа снимки, видеа какви дебати, како паѓаат министри поради ревизорски извештаи. Такви случаи гледавме и во Словенија, на времето исто пред, не знам, повеќе од 10 години, не информира дека 20 министри морале да си поднесат оставки поради наоди во ревизорски извештаи. Значи, сепак мислам дека се она што е добро сработено мора само на соодветен и добар начин да се сервира до јавноста и до, еве да речеме, до пратениците или до пошироката јавност, како и да кажем. И до обвинителите. Благодарам. Еве, да му дадеме збор на Мартин, па потоа Маријан. Повели Мартин. Ја мислев дека не го приметивте рачето, ама добре. Го гледам, само да чекам да имаме простор. Така, се шалам. Прво да се представам, моето име е Мартин Дувњак и сум помлад ревизор во Државниот завод за ревизија. Работам во секторот за поддршка на ГДР во делот Оделение за информирање за работата на Државниот завод за ревизија. На почетокот да ви се заблагодарам за убавата обука и можност да бидеме дел од оваа обука вака во голем број од ДЗР. Сметам дека ваквите обуки се исклучително битни и важни и дека може да придонесат само кон зајакнување на соработката помеѓу институциите, тоа што го говоревме и вие, и претседателката на ДКСК Билјана и Росица исто. Воедно јавно да ја пофалам колешката Росица, дека имаше одлична презентација и навистина уживање која човек ќе проследи ваква презентација од своите колеги, правејќи ги уште погорди дека работи со такви луѓе. Само мал коментар во делот на она што го предложи претседателката на ДКСК Билјана Ивановска, тоа е дека треба ДЗР почесто се појавува со пресконференции. Ние тоа сега го имаме во предвид и како што спомна и колешката Росица, со именувањето на новиот главен државен ревизор, евидентно е дека Државниот завод за ревизија навистина се отвори многу повеќе кон јавноста. Ако во изминатите години, кога јас за жал не сум работел во ДЗР, важал впечатокот дека ДЗР си е кредибилен извор и професионална институција, меѓутоа останува на пишување на ревизорски извештаи, а не толку пројавен медиумски интерес. Сметам дека посебно изминатата година, па и оваа година, е се поголем интересот од јавноста. Тука говорам за поставени новинарски прашања, за пренесување од медиуми на порталите, на телевизиите, разработка во емисии, така што верувам дека е зголемен интересот, меѓутоа се разбира, се согласувам дека многу побитна е да се воспостави поквалитетна соработка меѓу институциите кои што се задолжени за борба против корупција. И веќе имаме и ние како Државен завод за ревизија планирано некои активности во рамки на твининг проекти, каде што ќе се потрудиме да се зајакне оваа комуникација и соработка. За сега толку ви благодарам, па ако има нешто да се случи дополнително. Благодарам. Еве имаме и коментар од јавен обвинител. Само Верица, така? Бержек, извинете ако не го читам правилно презимето, дека веќе јавното обвинителство има воспоставено процедура за работа по ревизорските извештаи и дека тие се заветуваат како РО предмети и по таквите предмети веќе се постапува со барања за дополнително известување од други институции, што исто така
убаво да се знае како практика и можеби некогаш ќе сакаме да знаеме колку такви предмети има заведено, какви барања се доставуваат и какви се резултатите. Но како што реков и на почетокот во мојата презентација, очигледно е дека постои подобрување на ефективноста по работењето на извештаите од Државниот завод